Македонски јазик и литература матурантите полагаа во саботата како дел од државната матура. Во двете кочански средни училишта полагањето помина без проблеми. Првиот ден беше предвидено полагање на мајчин јазик. Во нашето училиште на македонски јазик беа пријавени 193 кандидати, од кои што седум не се јавија. Знаете дека правилникот дозволува да се предомислат учениците, тоа се ученици кои што се предомислиле и се пријавиле за полагање на училишна матура. Вкупно 186 ученици полага, се помина во најдобар ред, во 8 часот отприлика, малку порано, пристигнаа испитните материјали, беа дистрибуирани од претставници од Државниот испитен центар. Полагањето започна во 10:15, согласно правилникот, траеше до 14:15, беа присутни сите тестатори, сите резервни тестатори, набљудувачи од Бирото за развој на образованието, односно Министерството за образование и наука, се помина во најдобар ред. Во нашето училиште, екстерен дел од државна матура, предметот македонски јазик и литература, во саботата полагаа 76 ученика, плус еден вореден, значи вкупно 77 ученика. Сите ученици се јавија, го завршија полагањето, за резултатите ќе видиме покасно кој како поминал. За време на испитот за државна матура беа присутни и набљудувачи од страна на Бирото за развој на образованието, советничката Татјана Лазарева Согоска и претставник од инспекторатот, Зоранчо, државен просветен инспектор Зоранчо Георгиев, немаа забелешки на одвивањето на матурата. Дополнително, во текот на следните недели предвидено е тестирање на уште три предмети, од кои два екстерни и еден интерен. На 11 јуни матурантите ќе полагаат странски јазици, на 13 јуни математика, естетика и филозофија, а на 16 хемија, физика, биологија, историја и бизнис. Интерните испити ќе се полагаат во термини утврдени во училишната матурска комисија на предлог на соодветните предметни комисии, и тоа во период од 16 до 30 јуни во јунскиот испитен рок и од 18 до 23 август во августовскиот испитен рок. Прелиминарните резултати од екстерните испити ќе бидат истакнати за 30 дена по спроведувањето на последниот екстерен испит, пошто незадоволните кандидати имаат рок од два дена за доставување приговор.